бакар и злато вадат од него, кал и матна вода оставаат во него. Стотина семејства околу рудникот Бучим стравуваат за своите животи. Жителите на Радовишко тополница вела дека немаат чиста вода за пиење и за наводнување на нивите од кои живеат. Водата загадена. Од Радовиш си носеме со шишиња вода, никаква вода не се пие. А питуваме ги тие некои инженери што доаѓаат, вика таа вода не сме и да се користи за мијење, вика садови, не да пиете, вика. Он не ми интересира, вика, најдете, зимајте друг место, вика, ниви, најдете си, зимајте, вика. Цело јаловина вода, таму има надморска висина, таму има надоле 70, над 70 метра. Хидројаловиштето е веднаш на целото. Во него има околу 10 милиони кубици вода и талог. Се наоѓаме на хидројаловиштето Тополница, овде во концесионерскиот простор на рудникот Бучим, јаловиштето кое е создавано во 4 дециниското работење при флотација на рудата. А во рудникот Бучим се работи непрекинато. Руда се копа и од новата локација Боровдол, се пренесува преку траката долга 6 километри. Менеджерскиот тим вели дека инвестира во безбедност и дека се применуваат меѓународни еколошки стандарди. Во 2010 година добивме грант од холандската амбасада, од Кралството Холандија за пречистување на водите. Направивме еден захват да го спречиме одлевањето на водите од Бучим, кои реално беа загадени. Направивме еколошки и економски проект. Економски затоа што сам се одржува, а еколошки затоа што нема никакво истекнување на водите надвор од нашиот круг. Екологистите предупредуваат дека загадената вода и почва од рудниците го загрозуваат здравјето на луѓето кои живеат во околината. Загадувањето продолжува и откако ќе престанат да работат, бидејќи се дренираат подземни води кои се загадени со кисели руднички води и тешки метали. Сметаме дека нема доволна контрола од самиот систем, од државата, за да бидат сите тие фактори во ред и да имаме некаква гаранција дека во ствари нема да ни се дешават проблеми со загадување. Еве последниот пример пред 6 месеци мислам дека беше во Саса, се излеа јаловина во реката и никој ништо не одговараш. Никој ги казнија 20.000 мислам евра комбинацијот, но тоа е ништо во споредба со она што го прават. Екологистите бараат локалните жители да се вклучат во носењето на одлуките кога се доделуваат концесии за искупување на минерални суровини и тоа преку организирање јавни расправи и локален референдум. Никада јавноста не е и затоа настанаа сите тие проблеми и со Иловица, и со Казендол, и со концесии што се за песок и чакал обделени. Локалното население дознава откако ќе дојдат багери на терен, откако ќе почне да се работи. Освен загадувањето и загрозувањето на здравјето на луѓето, екологистите велат дека рудниците го уништуваат и плодното земјиште, и природните живеалишта.